Австралиското Министерство за интеграција и гранична заштита ги сумираше првичните ефекти од новата листа на професии за изминатата 2017 година. Лани одреден број странци од целиот свет, меѓу кои и граѓани на Република Македонија, аплицираа и добија виза за работа во земјата на кенгурите и веќе се дел од работниот систем во оваа земја. Треба да се знае дека за да се замине во Австралија потребна е работна виза, односно виза за постојан престој за стручни работници. Привремена виза во траење од 4 години со која работниците би работеле во одредено подрачје за да можат да аплицираат за постојана виза. Привремена виза за дипломирани кои може да останат да живеат и работат во Австралија после завршувањето на студиите. Меѓу дефицитарните професии за кои земјата сѐ уште има потреба се менаџери на проекти, индустриски инженер, инженери за агрокултура, биомедицински инженер, наутички архитекти, шумари, ветеринари, наставници, киропрактичари, педијатри, невролози, ревматолози, лекари, хирурзи, медицински сестри, ѕидари, столари, електричари, социјални работници, психотерапевти и така натаму. Поупатените знаат како и колку се работи во Австралија, какви се платите, но и трошоците за живот. И бидејќи се работи за максимално сериозно и значајно прашање за секој поединец или семејство, ни малку не е лесно да се донесе судбинската одлука која во некои случаи би била пресвртница во животот, лична и семејна за идните генерации. На крајот од 2017 година и стартот на 2018, многумина сериозно ќе се замислат која опција да ја одберат, бидејќи се работи за суштински дилеми, значајни за кариерата и животот.